Драги Рашковски заминува од шутка во куќен притвор како апелациониот суд нема прифати гаранцијата од 500.000 евра со која сакаше се ја купи слободата. Поранешниот генерален секретар на владата ја понуди оваа сума како гаранција за забрана од слобода, а Вишето јавно обвинителство со позитивно мислење даде пас на судот да одлучи. Сепак судот не го прифати тоа барање на Рашковски и одлучи да го пушти во куќен притвор, не прифаќајќи ја неговата гаранција. Вишото јавно обвинителство Скопје по предметот оформен по поднесена жалба на обвинетиот ДР со понудена гаранција. До апелациониот суд Скопје, согласно законските надлежности, достави писмен предлог со кој му предлага на судот да ја уважи жалбата на обвинетиот, да ја прифати понудената гаранција и да ја замени мерката притвор со понудената гаранција. Инаку Рашковски во шутка веќе месеци половина како му беше променета првичната мерка куќен притвор, поради како што информира од обвинителството опасност од бегство, како и влијание врз истрагата. Кривичниот совет на одделението за организиран криминал и корупција, постапувајќи по жалби изјавени против решенијата на судијата на претходна постапка од 16.4.2021 година, со кои на ДР и ДС им се определува мерка куќен притвор со дополнителни мерки за предпазливост, денеска одржа седница во присуство на странките, по која ценејќи го предлогот како изјавените жалби, донесе решение со која прифати жалбата на јавниот обвинител и го преинаши решението на судијата на претходна постапка. Со тоа на осомничените ДР и ДС им се определува мерка притвор во трајање од 30 дена. Гаранцијата која што нуди Рашковски рече се двојно повеќе од она што тој пријавил дека посетува во антикорупцијска. Таму на име на негов имот на сопругата и децата има пријавено околу 300.000 евра. Поранешниот Владин Генсек е во притвор како осомничен за спорната набавка на софтверот за мерење брзина на ЗМВР, а подоцна беа отворени уште две истраги против него.